Рационализација на трошоците, зголемување на ефикасноста на вработените, зголемување на приходите на јавното претпријатие Исар Штип, модернизација на механизацијата, се дел од плановите на новиот директор на претпријатието Трајан Коцев. Една од првите работи која Коцев сака да ја воведе е поставување на така наречените помошни вентили на водоводната мрежа, со кои ќе се намалат реоните кои ќе останат без вода во случај на дефект. Во прва фаза за поставување на помошни вентили на водоводната мрежа. Тоа значи дека кога ќе настане дефект на одредена улица, што е можно помалку улици да бидат опфатени, односно да го прекинеме водоснабдувањето. Според него, за да нема незадоволни граѓани, важно е да се намали времето на откривање и санирање на дефектите во водоводната мрежа. Колку и да се искусни вработените, не можеме да предвидиме каде ќе настане дефектот на водоводната мрежа, но можеме да предвидиме, односно можеме да придонесеме кон намалување на времетраењето на поправката на тој дефект. Ако имаме модернизирана механизација, би можеле да го скратиме времето да дојдеме до оштетената цевка и нормално со понапредна опрема можеме да го скратиме исто така времето за отстранување на оштетениот дел од цевката и да се монтира новиот дел. За оваа година Исар не планира зголемување на цената на водата. Трошковникот е поднесен до регулаторната комисија, но нагорна корекција на цената со него не се бара, истакнува Коцев.